Густиот календар на пријателски натпревари кој Осогово ги игра деновиве во пресрет на стартот на втората полусезона во втората фудбалска лига Исток продолжува и во недела, кога жолто-сините му гостуваат на Силекс во Кратово. Кратовчани се лидери во втората лига Запад, што значи дека се мошне силен состав против кој шефот на стручниот штаб Александар Андов ќе ги испроба можностите на својата екипа. На овој натпревар ќе се види во каква форма се и новајлиите, кои деновиве му пристапија на Осогово, и како ќе се вклопат во стратегијата на тренерот. Со оглед на фактот дека се работи за генерален контролен натпревар, се очекува сите кои ќе добијат шанса да играат максимално да ја искористат, бидејќи само на тој начин можат да си обезбедат место меѓу стартните 11-мина и на резервната клупа. Инаку за во сабота е закажан и последниот подготвителен натпревар на Слога, кој во Виница го пречекува реномираниот противник Тетекс. Во сабота се игра и подготвителниот натпревар помеѓу екипите на ЖФК Кочани и Тиверија во рамки на подготовките на стартот на пролетниот дел од првенството во втората фудбалска лига за жени.